Екипата на Дреново без спора стана шампион во Обштинската фудбалска лига во Кавадарци, со тоа стана нов третолигаш. Дреново одигра одлична сезона во Обштинската фудбалска лига во Кавадарци, во сезона во која екипата на Глишик не ја започна сезоната, додека пак Сирково на дното без ниту еден освоен бод. Најблиско до екипата на Дреново беше екипата на Ваташа, која заврши на второто место, како и поранешниот третолигаш Габер, кој финиширше на третото место. Но Дреново без посериозна конкуренција лесно стигна до целта да биде шампион во Обштинската фудбалска лига во Кавадарци, да заигра во Третата македонска фудбалска лига Југ за следната надпреварувачка сезона. Во последното коло екипата на Дреново со 3-1 славеше во дербито со второплосредната Ваташа и со тоа екипата на Дреново го подигна шампионскиот пехар. Пред новиот член на Третата македонска фудбалска лига Југ е период на организација на повисоко ниво и представување во најдобро светло, а тоа ќе значи повисок буџет, но и ангажирање неколку нови играчи.